Здраво, се викам Диана. Моментално се наоѓам кај доктор Майкл. Ми поправи зап. Тој пат сум овде во оваа ординација. Им така малце интересно, луѓето се многу добри. Прекрасно е, не знам што да кажам. Сербијан. Името ми е Диана, јас сум овде код доктор Майкл и он ми е поправио зуб. Чувствувам се супер. Што да вам причам, столица е прекрасна. Базнијан. Чао, Диана. Туј сам код доктор Майкла, поправијам зап. Али супер е, одлично е, одлично се чувствуем. Българијан, здравствите, како правите? Майкл доктор, поправио ми зуб. Све е добро. Одлично е. Рашен, хорошо, как спасибо, јас добра, јас овде код доктор Майкала, хорошо, ординација е хорошо, спасибо, так. Let's see, French, bonjour, je m'appelle Diana, je suis fatiguée, bonne, I don't know what else to say.